Новоизбраниот претседател на САД Доналд Трамп има намера во прво време по преземањето на функцијата да ги остави во сила санкциите против Русија, воведени од владата на Барак Обама, најави во интервју за Wall Street Journal. Трамп изјави дека може да ги укине санкциите, воведени кон крајот на декември како одговор на наводните руски сајбер напади, ако Москва докаже дека е корисна во борбата против тероризмот и постигнувањето на други цели важни за Вашингтон. Тој рече дека е подготвен да се состане со рускиот претседател Владимир Путин откако ќе стапи на должност на 20 јануари. Патнички авион на релација од Бејрут кон Лондон неодамна принудно слета во Истанбул поради тепачка меѓу патниците. На снимката се гледа тепачката помеѓу постар и помлад маж кои се нафрлиле еден врз друг со тупаници во авионот на 10.000 метри височина, а потоа и како останатите патници и стюардесите ги раздвојуваат. Кога биле раздвоени, двајцата мажи биле одвлечени на спротивните крајави на авионот. Тепачката е снимена со мобилен телефон. Американката Камаја Моби, која како новороденче била украдена од болница во Флорида, е пронајдена после 18 години во Јужна Каролина, каде што е уапсена жената која ја чувала. Полицијата ја уапсила 51-годишната Глорија Вилијамс од Вотелбор, на која под обвинение за киднапирање и е изречен притвор. Шерифот на градот Джексонвил, Мајк Вилијамс, изјави дека Моби е идентификувана со анализа на ДНК и додал дека таа не знаела кое име го носила по раѓањето. Според Вилијамс, девојката е во добра состојба, но е вознемирена поради ова сознание. Вистинското семејство на девојката е пресреќно, но одлуката за тоа како и кога ќе се случи нивната средба ќе ја донесе само девојката. Само 8 часа откако била родена, во 1998 година, од болницата на Универзитетскиот медицински центар ја одвела жена која се представила како медицинска сестра.